Дуи попладнево одржува состанок на Централното председателство на партијата. Дали одлуките ќе бидат поврзани со долго најавуваните протести, ја прашувам Елизабета Дамјановска-Спасеновска, која е пред партиското седиште во Мала Речица. Бети добар ден и на почетокот да чуеме дали почна состанокот и дали имаш конкретни детали што ќе одлучуваат денеска интегративците таму во седиштето во Мала Речица. Добар ден. Се вклучуваме од председништата на ДУИ во Мала Ричица. Инаку, седницата, односно средбата, која што е закажана за денеска, се очекува да започне во секој момент и уште не е започната. А токму пред самиот старт на оваа седница, портпаролот на партијата, Арбер Адеми, во изјава за медиумите, кажа дека на дневен ред ќе биде темата со моменталните политички случувања во државата. Не сакаше да даде конкретни информации дали меѓу другото ќе стане збор и за одлука, дали ќе се искористи демократската алатка протести, односно дали ќе се протестира, како што во неколку наврати ова партија тоа го споменуваше и не ја исклучуваше можноста. Адеми исто така спомена дека ќе се зборува и за организирање на средби по ограноците низ целата држава, а по овие средби ќе бидат исто така засегнати и сите граѓани кои што ќе можат да се сретнат со партиските членови. Рече дека ова не значи радикализација и дека овие средби не значат дека било каква дестабилизација во државата. Предлагам да ја слушнеме оваа изјава. Како точки за разгледување е секако актуелната политичка ситуација, каде што за истата ќе се дискутира од присутните, но исто така ќе дискутираме и за предлогот од страна на ограноците да одржат отворени состаноци со народот, со граѓаните. Дали стои отворена уште можноста за организирање протести? Како што сме кажали и досега, протестите се дел од агендата, но како точка се уште не е разгледана од страна на органите и телата на Демократската унија за интеграција, така што кога би одлучиле за истите, благовремено ќе известиме. Инаку, во првите 100 дена од формирањето на владата, председателот на ДУИ Али Ахмети во повеќе наврати го критикуваше непочитувањето на правата на албанците од новоформираната влада, а премиерот Христијан Мицковски пак од друга страна во неколку наврати спомена дека секој има право, вклучително и ДУИ, да организира мирни и демократски протести, меѓутоа од друга страна пак додека ако стане збор за радикализација на овие протести, односно загрозување на институциите, дека владеачката партија, односно владата, ќе ги искористи сите алатки за да ги заштити институциите. Инаку, кога сме веќе кај протестите, нешто што повеќе пати беше споменувано, но би сакала уште еднаш да потсетам дека ДУИ неколку пати кажа дека ќе организира протести затоа што се незадоволни од укинувањето на балансирот, меѓутоа исто така се незадоволни затоа што не успеа да влизат во владината коалиција и покрај резултатот на последните парламентарни избори. Ова би било за сега се од тука. Очекуваме, како што кажав и предмалку, да започне оваа седница на Централното председателство на партијата. А што ќе се случува и што ќе се одлучи, повеќе детали ќе им сообщиме на гледачите во Централните вести во 16. Часот. Во 18 часот. Елизабета Дамјановска-Спасеновска во живо од Мала Речица околу состанокот на председателството на ДУИ. Ти благодарам.